го разбирам гневот, ревотот кај луѓето, затоа што тоа е и мој гнев и мој ревот. Тие имаат проблеми, сега имаат предизвици, тие се и мои предизвици и мои проблеми, и затоа сум тука. Јас не бегам од народот, од луѓето. Јас дојдов тука во Кичево, за разлика од некои други кои што ги немаше ни претходно, ни сега. И за разлика од некои што сакаат да создадат раздор, да исполитизираат, јас сум тука и ќе доаѓам повторно тука. А она што можам исто така да го кажам е дека како влада понатаму ќе продолжиме да работиме за Кичево, да правиме се што можеме да им помогнеме на луѓето тука. Ќе ги утростручиме нашите напори, да има повеќе работни места, да има градба на повеќе патишта, да има инвестиции во Кичево, со цел граѓаните да го добијат тоа што го заслужуваат, а тоа е поквалитетен живот. Кичевчани заслужуваат поквалитетен живот и ние сме тука како влада и остануваме за Кичево, да се бориме за Кичево, да помагаме на кичевчани, да се развива Кичево, да оди напред. Тоа што е до нас ќе го направиме, како што го направивме на овие избори, на кои што излегоа 99% од луѓето кои што го поддржуваа кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ и на коалицијата. Така ќе продолжиме со сите сили да работиме и во иднина да помагаме на кичевчани. И Кичево нема да биде оставено. Ние остануваме за Кичево. Кичево е Република Македонија, ќе остане Република Македонија, а владата во иднина ќе ги утростручи напорите да помага.